владата на Република Македонија, по барање нели на донацистската организација, ја презеде оваа обврска, усвои информација и почнувајќи од наредната 2011 година, се буџетираа средства во рамките на превентивната програма за ХИВ на Министерството за здравство. Каква е ситуацијата сега со лекот? Значи, со оглед на тоа дека буџетот кој што е буџетиран во оваа програма е многу ограничен и не е направен врз основа на една реална проценка на пазарот и на тоа колку на нашиот пазар би чинеле овие лекови, постојано има проблеми со набавките, доаѓа до застој и не беше возможно да се спроведе една законска процедура во согласност со Законот за јавните набавки, односно тендерска постапка. Па така лековите во изминатите две години се набавуваа преку УНИЦЕФ, меѓутоа тоа значеше многу долги процедури, неможност да се обезбедат доволен избор на различни лекови, бидејќи се работи за комбинирана терапија. И моменталната ситуација е дека во конкретно на април, клиниката за инфективни болести, која што ги спроведува набавките, распиша тендер од кој што се уште го очекуваме исходот. Значи, очекуваме и се надеваме дека ова ќе биде прва успешна набавка, меѓутоа должни сме да потенцираме дека буџетот се уште не е доволен, иако тој се зголеми од 3,2 милиони денари за минатата година на 6 милиони денари за оваа година. Во моментов има лекови, освен еден лек кој што не знаеме дали навреме ќе биде обезбеден со тендерската постапка, бидејќи тој со минатогодишната набавка не беше воопшто набавен и знаеме дека се уште во овој момент се дотрошуваат за лихите од предходна набавка. Очекуваме дека можно е да се јави проблем и се надеваме дека тој ќе биде надминат во наредниве недели. Во повеќе ситуации во изминатите неколку години, значи доаѓало до поради долгите постапки на набавка, поради ограничениот буџет, до ситуации на исцрпување на залихи, кога самите пациенти биле принудени да се снаоѓаат, да ги набавуваат лековите по интернет, да ги нарачуваат по пријатели, меѓутоа тоа и не е воопшто така едноставно, бидејќи обично оваа терапија не е нешто што може човек да отиде и во аптека да го набави. Многу е битно кај оваа терапија да не дојде до прекин, заради тоа што при прекин на терапијата вирусот се размножува, мутира, создава резистентност, секоја наредна комбинација на лекови ќе биде понедостапна, ќе чини многу поскапо и ќе биде многу поголем трошок за државата. И од јавно здравствен аспект, појавата на резистентни копии на вирус значи усложнување на проблемот во државата, нели, со појава на вирус кој што потешко се третира. Лековите што моментално се достапни се постара генерација на лекови, тие ги задоволувале досега потребите, меѓутоа ние алармираме на тоа дека е потребно да се воведуваат понови лекови, така наречена трета линија на терапија за оние пациенти кои што ќе се појави отпорен вирус. Тие опции мора да бидат на располагање, барем за неколку пациенти за кои што предпоставуваме дека може да се јави таква потреба. За жал, нашите искуства говорат дека се уште има огромни предрасуди и непознавање и во здравствениот сектор, и државен, и приватен. Постојано сме сведоци на ситуации кога на лица со ХИВ им се одбива здравствена услуга поради тоа што здравствениот работник го дознае ХИВ статусот. Многу често, најчесто, самите пациенти поради ситуацијата во која што се наоѓаат, поради притисокот на стигмата, дискриминацијата, не се охрабруваат да преземат некакви мерки, освен во неколку случаи. Се повеќе добиваме информации дека во приватни здравствени установи без воопшто да биде запознаен пациентот, му се прави ХИВ тест, што е апсолутно спротивно на законските одредби, на правата на пациентот, а да не зборуваме и дека ХИВ тестирање кое што не е проследено со соодветно советување, стручно советување, а може да направи само поголема штета и може би тој пациент да го одврати, наместо да го донесе и навреме да го внесе во здравствена грижа, поврзана со ХИВ статусот, напротив, да го одврати од тоа.